Ова е градинката Филизи во Обштина Сарај. Има само еден вработен. Централната власт во оваа градинка назначила 5 членови во управниот одбор и директор. Во Македонија има вкупно 147 јавни институции кои имаат помалку од 10 вработени, но имаат и управни, а некои и надзорни одбори. Или низ бројки. Во овие 147 установи има 852 вработени, а владата тука именувала и назначила 1004 лица. Ова е само мал дел од податоците кои ги открива анализата на именувани избрани лица што ја спроведе Центарот за управување со промени. Истражувањето покажа дека во јавната администрација има над 12.000 именувани лица за директори, како и членови на управни и надзорни одбори, за кои годишно се издвојуваат над 2,5 милиони евра за надоместоци. Од 1334 институции, колку што се пребројани, во 506 се избираат и именуваат управни и надзорни одбори. Но истражувачите од Центарот дошле до контакти од 474 институции, до кои биле испратени барања за слободен пристап до информации од јавен карактер. Иако законски одврзани, одговори пристигнале од 248 институции, па затоа финансиската проекција на тоа колку вкупно тежат владините именувања може да биде непотполна, бидејќи се темели само на одговорите од примерокот. Членовите на управните или надзорните одбори земаат месечен паушал без разлика на бројот на одржани седници или надомест по одржана седница. Висината на исплатата се пропишува со посебен акт. Според податоците од дадените одговори, месечниот надомест кој најчесто се исплатува за председател на управен одбор е 12.000 денари, односно 10.000 за член на управен одбор или член и председател на надзорен одбор. Во некои ретки случаи, според одговорите, надоместокот оди и до 23.000 денари месечно. Но ова не се сите примања на именуваните лица, бидејќи тука се седниците. Висината на надоместокот кој се исплатува по седница варира во зависност од институцијата, секторот или дејноста и се движи од 500 до 2500 денари по седница во најголем дел од случаите. Сепак во некои институции овој надоместок е далеку повисок и се движи од 8 до 10.000 денари по седница. Според одговорите од 248 институции, бројот на одржани седници на управните одбори се намалува од година во година. Ако во 2015 година било одржани вкупно 1651 седница, во 2016 година таа бројка била 1540, а лани паднала на 1463 одржани седници или 9 седници во просек од институција. Кога станува збор за надзорните одбори, оваа бројка е далеку помала и се движи меѓу 300 и 325 седници годишно, односно по 4 во просек. Ке анализираме три институции: ЕЛЕМ, МЕПСО и Фондот за иновации и технолошки развој. Во ЕЛЕМ, управниот одбор број 7 члена, а надзорниот 6. Во МЕПСО бројката на членови е иста, по 6 во двата одбора, додека во Фондот има само управен одбор кој број 6 члена. Во 2015 година ЕЛЕМ ќе одржи 85 седници, МЕПСО 60, а Фондот 29. Наредната 2016, оваа бројка малку опаѓа. Во ЕЛЕМ се одржани 44 седници, МЕПСО 53, а Фондот 19, додека лани одборите во ЕЛЕМ се состанале 56 пати, во МЕПСО 29, а во Фондот 16. Податоците доставени во одговорите покажуваат дека најдарежлив бил МЕПСО, кој на шестмината членови на управниот одбор на годишно ниво им исплатил 6,1 милиони денари или 100.000 евра. Фондот бил помалку дарежлив со 744.000 денари, а ЕЛЕМ исплатил 597.000 денари на седумината членови на управниот одбор. Според податоците прибавени од 248 институции, можеме да забележиме дека на годишно ниво државата троши околу 1 милион 195.000 евра. Конечно, доколку направиме проекција за вкупните трошоци за сите 511 институции кои имаат управни и надзорни одбори, овој трошок би можел да достигне 2,5 милиони евра. Масовноста на владините именувања најдобро може да се долови преку примерот со 31 јавно предпријатие во кој има вкупно 170 вработени, а таму владата именувала дури 326 лица, речиси двојно повеќе. Тука ќе се вратиме на институциите со по еден вработен кои, иако звучи неверојатно, имаат назначени членови на управен одбор. Анализата на Центарот за управување со промени идентификувала вкупно 6 институции кои имаат по еден вработен, но и 11 именувани членови на одбори и директор,
и пет институции како градинката во Сарај, кои освен вработениот имаат и петчлен управен одбор и директор секако. Фрапирачки е податокот што 1 од 100 од именуваните членови на управните одбори имаат завршено само основно образование, а 12 од 100 средно. Тоа се должи на фактот што критериумите кои треба да ги исполни некој за да биде именуван во одбор се општи и многу непрецизни и ги исполнува речиси целото полнолетно население во Македонија.